како дел од редовното одржување на јавните патишта и улици во општината Делчево предвидено во програмата за изградба, реконструкција, одржување и заштита на општинските патишта и улици за 2012 година, во тек е означување на пешачките премини со вертикална сигнализација, односно сообраќајни знаци, приоритетни локации на кои што се работи се обележаните пешачки премини на крстосниците во близина на општинските основни училишта и општинското средно училиште со цел обезбедување на сигурни патни правци за движење на учениците кон училиштата и нивна поголема безбедност во сообраќајот. Исто така планирано е да биде обележан и означен и пешачкиот премин во селото Звегор на преминот пред општинското основно училиште. По означувањето на овие приоритетни пешачки премини ќе се продолжи со означување на пешачките премини на улиците од примарната мрежа на сообраќајниците во градот Делчево. Работите ги извршува јавното претпријатие за комунална дејност Брегалница Делчево, а финансиски средствата се обезбедени од буџетот на самата општина. Во исто време, поради изголемената појава на кражба на сообраќајните знаци, општината Делчево ги потсетува сите учесници во сообраќајот, а воедно и граѓани на општина Делчево, дека согласно член 197 став 2 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, забрането е неовластено поставување, преместување, отстранување и оштетување на сообраќајните знаци и на опремата на патот или измена на значењето на сообраќајните знаци. Почитувани, заради зачестената појава на кражба на сообраќајни знаци од подрачјето на општина Делчево, апелираме до сите граѓани дека општината во соработка со надлежните органи ќе превземе соодветни мерки за откривање, документирање и санкционирање на сторителите на оваа кривично казниво дело. Според законските одредби, глоба во износ од 300 евра во денарска противредност ќе му се изрече на физичко лице кое што постапува спротивно на одредбата од ставот 2 на овој член. Исто така и согласно член 298 од Кривичниот законник, уништувањето, отстранувањето или потешкото оштетување на сообраќаен уред, средство или знак или уред за сигнализација што служи за безбедност на сообраќајот е кривично дело и подлежи на казни.